Божи благослов, почитувани слушатели! За денес би сакал да ја разгледаме темата за жената Самаријанка, која се сретна со Исус. Ќе се запознаеме со четвртата глава од Евангелието според Јован, каде што се зборува за таа жена, наречена Самаријанка, а и нејзиното спасение. Четвртата глава од Евангелието според Јован можете сами да се ја прочитате. Во овој текст може да се забележат две неверојатни нешта. Така што доколку модерниот човек не обрне внимание, лесно ќе пропушти драгоцени вистини, бисери. Прво, во шестиот стих се вели дека Исус требало да помине ни Самарија. Во суштина, евреите не ги сакаа самаријаните и затоа секогаш бараа можност како да ја одминат или заобиколат Самарија. Самаријаните ги сметале за лош народ како некој пагански кучења. Бидите тие биле некоја мешавина од евреи и незнабошци. Што значи за да помине Исус ни Самарија, тоа беше неверојатен настан. Дури и неговите ученици се чудеа како е можно тој како евреин да разговара со жена Самаријанка но неговата љубов ги допре и оние кои беа отфрлени кои беа и кучиња наречени неговата милост ги достигна и оние кои ги сметаа како евреите дека се надвор од спасението еден типичен евреен мислеше дека паганските народи никогаш не би се спасиле но следниот неверојатен факт е дека Исус го започна разговорот со жената додека беше сам особено жена која имаше сомнителен морал и позадина. Исус лесно можеше да го одложи патувањето во оваа област со цел да си ја зачува својата репутација. Но, тој повеќе се грижеше за душата на оваа жена, отколку за мислењето на другите. Тој знаеше дека неговите мотиви се чисти, а тоа го знаеше и неговиот небесен Татко. Така што мислењата на другите беа помалку важни но да видиме како дојде оваа жена до своето спасение. Првото нешто е тоа што жената виде дека овој човек, Исус, е поинаков од другите. Тој одвои време да разговара со неја. Се чини дека таа воопшто не беше популарна помеѓу самарјанците. Поради таа причина таа дојде да налие вода на бунарот во најжешкиот период од денот на плавне. Обично жените доаѓале наутро кога не беше жешко. Но Исус не е обичен човек. Тоа може да се види во разговорот со жената и начинот на која водеше кон спасение. Исус во разговорот почна да го испитува незиниот живот. Не со лоша намера, секако, со добра, но и незината духовна жет. Како и сите ние, ова жена имаше природна потреба за жет. Но уште поважно е тоа што сите ние имаме и духовна жет, која може да ни го даде дарот на спасение, за да го обновиме нашиот однос со Бог. Жената беше изненадена од Исус, кога, кој тврдеше дека има подобра вода од водата на бунарот на Јаков, кој беше искупан уште од старо време пред Христос. Исус немаше ни кофа, ни нешто друго со што би е што би и нацрпал вода, а зборува дека може да и даде жива вода. Жената на, тоа се чудеше. Таа не свати од прво дека Исусовата кофа ќе биде всушност неговото тело кое по извесен период ќе биде распнато на крст. Водата што ќе ја даде Исус е неговото учење, кое произлегува од Светиот Дух жената почна да покажува интерес за оваа духовна вода. А потоа Исус побара да го повика и нејзиниот сопруг, со цел и тој да се запознае со изворот на живата вода. Исус целосно го разоткри нејзиниот живот, нејзините неволи и неморалните дела. Не знаеме точно дали за нејзините брачни неуспеси причината беше во неа или во некои други околности. Но во овој случај или во секој случај гревот е основен проблем. Не само за оваа жена, туку и за целото човештво. Исус ја доведе жената до степен да може да ја биде простено и да ја прими Божјата милост. И ние сме во таа позиција како и Самаријанката, која ќе сватиме дека сме сериозно згрешиле против Бог. Тогаш ни се отвора патот на спасение но никој не сака да зборува за својот грев. Кога Исус и го откри гревот, оваа жена го направи тоа што го правиме сите ние. Односно, разговорот го претвори во разговор за религијата. Таа се обиде да се скрие зад религијата. Или со други зборови речено, таа сакаше гревот да го покрие со сосем друг разговор сакаше да истакне својата религија, велејќи «Ние самарјаните веруваме, а вие евреите верувате» и така натаму. Дали некогаш сте се обиделе да разговарате со луѓето за нивната потреба дека и на нив им е потребно Исус, потребен Исус и дека се грешни? Луѓето секогаш се обидуваат да го свртат разговорот во нешто друго, односно во религија, во немаштија, во државни проблеми и така натаму. Но само за рели... религија и ништо друго. Но мнозина ќе речат, па знаете, јас сум католик или протестант или израсна во христијанско семество и така натаму. Не сум толку, да речеме, лош, ревносен следбеник, но сепак и не сум толку лош човек, добар сум. Обично така оди разговорот. Ние по природа се представуваме за самоправедни и се обидуваме на било кој начин да бидеме што подобри од другите. Но Исус не сака да бидеме во лажна надеж, со погрешни размислувања и погрешна религија. Исус не сака да се занимаваме само со традиции и обреди, тој зборува за вистинска побожност која е производ на светиот дух. Тоа е заедништво со Светиот Дух. Исус сака да ги убеди луѓето да веруваат во него, бидејќи тоа е единствен пат до небото, вистина и живот. Тоа е единствената врска со него која, што не можеме да ја купиме со пари. Во Десетиот стих вели дека тоа е дар на спасение. Таа врска не се добива со правење добри дела и религиозни обреди. Библијата јасно вели дека сите сгрешија и не се достојни пред Бог, исто како и таа жена. Дали некоја жена може да помисли дека е подобра од жената Самаријанка само затоа што немала а, пет мажи или што немала многу врски? Библијата вели не. Ниту еден од нас не е праведен пред Бог. На сите нас не треба Исус. На сите не треба Исус толку многу, дури повеќе од обичната вода да видиме што сака да ни каже текстот понатаму. Исус е поинаков, значи тој пророк со, тој е пророк со сочувство. Жената има потреба од жива вода, нов духовен живот. Жената смета дека треба да биде искрена и да го исповеда својот греф и проблем. И незината религија нема да ја спаси. Таа има потреба од дух и вистина. Сите незини обиди и стратегии да се оправда на некој начин веќе ги нема. Исус ја доведува до вистинска надеж, до надеж на спасение преку Него. Таа почнува да бара решение во Месијата што треба да дојде и што го очекуваат, но моментално не знае дека со Него разговара. Исус согледувајќи ја дека веќе навлегува во суштината на работите, тој е отворено и вели дека, всушност, таа разговара со Месијата, со Христос. Жената не разговара со некој верски водач или со некој римски управител. Тој директно и вели, јас сум тој. Не заборавајте дека Бог на Моисеј се откри со зборовите јас сум. Токму и тука во разговорот со жената, Исус се откри како јас сум. Тоа значи вечниот Бог. Вечниот Бог кој се откри во тело, изборот стана тело. Вечниот Спасител, што, придон... што придонесе оваа откровение, таа веднаш ги остави своите стомни и отиде да им каже на другите за незиниот Спасител и Месија. Ако го представиме тоа символично, таа во суштина сакаше да ја угаси својата жет, Со земните садови, односно со петмина мажи, мислејќи дека на ваков начин, ќе биде срекна, но таа не успеа да ги задоволи своите духовни потреби. Многу пати и ние се обидуваме на ваков или сличен начин да ги задоволиме нашите духовни потреби. Се обидуваме со сите форми на грев и земен престиж, имот, чест, но сите овие нешта се само солена вода станувајќи уште пожедни. оваа жена го најде изворот на живата вода во Исус. Исус е оној кој е дух и вистина. Тој ја наведе да им, раскаж... да им раскажува и на другите. Имаше ли успех на изиното кажување? Да. Мнозин од самаријаните поверуваа во незиното сведоштво. Таа изгледаше како најлошиот избор што некогаш се појавил но Бог ги користи таквите слаби личности, кои веруваат во Него, а не силните. И така, каде сте вие во овој настан? Дали се чувствувате како оваа жена, отфрлени, осамени и изгубени? Но слава и фала му на Бог, тој може да те спаси. Дали си ти може би како оваа жена, како во средината на овој настан, кога таа зборуваше за религијата? Исус сака да ги отвориш сите лажни надежи, бидејќи само Исус може да ти даде совршено спасение. Дали сте како учениците можеби, гледајќи оваа жена која немаше углед во нивните очи, но таа успеа да го доведе Месијата и во во Самарија, а не учениците? Едноставен и послушен слуга е многу повеќе корисен од колку самоправеден лицемерт. Исус отворено и рече дека тоа е Месијата. Благодарение на тоа што таа побара жива вода од него, таа се спаси. Кога човек ја бара вистината, ќе ја најде. Жената Самаријанка ја најде вистината. Го најде Спасителот, го најде Бог. Сега ти си наред. Бог нека ни помогне. Амин.